Како можеме да разликуваме лав од лавица? Не, без да ми гледаме половите органи. Многумина би се согласиле дека најлесниот начин да се разликува машко од женско е тоа што машките лавови имаат крзно, а женските немаат. Како и да е, ова не е секогаш точно. Неколку лавици со крзно и лавови без крзно биле видени во одредени предели во Африка. Експертите веруваат дека покаченото ниво на тестостерон е причината кај лавиците со крзно, а тоа може да се покаже како многу корисно. Вака група на лавови содржи неколку возрастни женки, неколку младенчиња и мајал број на возрастни машки. Бројот на машки директно влијае на тоа колку опасно ќе изгледа таа група. Така да ако женката со крзно е препознаена како машко, тоа ќе зголеми опасноста на групата. Ова е перфектен пример за тоа како со текот на времето случајни генетски мутации можат да ја сменат карактеристиката и еволуирањето на некој вид животно. Пчелите имаат моќ да мафтаат со нивните мали крила со ненормална брзина. Нивната крилиста фреквенциона брзина е пресметана дека изнесува 230 мафтања во секунда. Тоа е толку брзо што самата активност произведува позитивен електрицитет. Пчелите може да го користат тоа во нивна корист, бидејќи поленот кој го собираат од цветовите е всушност негативно наелектризиран, што значи дека тој ќе биде електростатично привлечен на пчелата. Дополнително, скоро е откриено дека пчелите всушност можат да ја детектираат присутноста на цветни електрични полиња. Ова значи дека кога пчелата ќе лета над ливада, таа брзо ќе може да препознае доколку цветот веќе бил опладен или не врз основа на електричното полнење на цветот. Еве го самиот символ на слободата. Ништо друго не може подобро да го слика американскиот патриотизам од овој прекрасен килав орел. Како национално животно на свет, оваа птица стана позната како американски символ на слободата и има исто толку препознатлив звук. И по проблемот е во тоа што ова не е звукот на килавиот орел. Наместо него слугите треба да додат кај друга северноамериканска птица која се вика орел со црвени ногти. Кога и да го покажале килавиот орел во првичните денови на телевизијата, продукцијата често ја минувала звучната лента со моќно вресок на орелот со црвени ногти. Затоа што самиот килав орел има не толку мило звучен и импресивен вресок. Еве како тој звучи. Се чини дека многу луѓе имаат голем страф од ајкули, додека други се многу заинтригирани за нив. Документарецот на Discovery Channel наречен Shark Week е само еден од многуте примери кои ловат фасцинацијата на луѓето, додека други луѓе се уште се убедени дека овие суштества се убиствени машини и дека убиваат од стотици до илјадници луѓе секоја година. Ова е многу голем мит, односно невистина. Сушност, ако ајкулите можеа да размислуваат како нас, тие би биле апсолутно преплашени од нас. Откако постојат поdatоци за напади од ајкули, од 1580 година само 548 луѓе низ цел свет биле жртви на ваков напад. 232 од нив се случиле само во Австралија. Например, минатата година вкупно 3 лица биле убиени од ајкули. Додека луѓето убиваат 11.415 ајкули секој час. Добро слушнате, секој можен час. Гигантските тревопасни диносауруси, познати како сауроподи, шетале на земјата за време на месозојската ера. И низ текот на целиот нивен живот тие јаделе растенија и различни видови дрва. Нивните тела биле толку огромни што тие немале време орално да процесираат храната, како што правиме ние со нашите заби. Наместо тоа, нивната уста и вилица служеле само за транспортација на растенијата до нивниот стомак, тоа е можно побрзо. Тогаш нивниот стомак имал тешка работа да преработи и дегестира цели парчиња храна. Но овој начин на преработка произведува големи количини на метан, со други зборови диносаурски прдеж. Се проценува дека сауроподите, со исклучок на сите други диносауруси, испуштиле 520 милиони тони на гасови во атмосферата секоја година. Тоа е скоро иста количина на газ колку што ние луѓето произведуваме природно и вештачки во текот на 15 години.